Inicijativata za zajednička Makedonija večerva го одржа третиот протест во главниот град Скопје. Илјадници граѓани од предвладата во Скопје маршираа кон собранието, а собирот заврши пред седиштето на СДСМ. Едно од барањата е исполнето, рекоа учесниците во собирот, изразувајќи му благодарност на председателот на државата Ѓорги Иванов поради неговата одлука да не му го додели мандатот за формирање на влада на лидерот на СДСМ Зоран Заев. Му благодариме на председателот на Република Македонија, господинот Ѓорги Иванов, што ги кој ги испочитува законите и уставот на Република Македонија, како и нашите барања. Пред собранието, учесниците во протестот истакнаа дека Иванов им рекол не на тие што сакале да ја погребаат Македонија, посочувајќи на СДСМ, но упатија и критики кон Европската Унија. Вие знаете дека неодамна во Европскиот парламент со гума ја избришаа Македонија, македонците ги прогласија за бугари. Браќа и сестри, тоа е геноцид, ништо друго. И утре доаѓа кај нас бесрамно Могерини. Македонија! Македонија! Говорниците пред седиштето на СДСМ повикаа граѓаните да застанат во одбрана на унитарниот карактер на Македонија. Ги повикуваме членството на СДСМ и секој граѓанин кој искрено ја сака мултиетничка, а не двонационална Македонија, да ни се приклучи. Не стојте на страна. Ова е поважна битка. Местото вие со народот. Ние, граѓаните, сакаме да застанеме зад една партија, а тоа е нашата Македонија. За утре се најавени нови протести во Скопје.